Добре дојавте во За или против, јас сум Лјупчо Светановски. Имам чест денеска мој гостин да биде аналитичарот Милан Стефановски. Добре дојде. Добро ве најдов. Милан, пред малку одек на една вест како бомба да не речам, но уапсене Стефан Богоев, поранешен потпредседател на СДСМ, градоначалник на општина Карпош и директор на Царина. Инаку се, според она што се информациите се терети за местење на тендери, има инволвирано и едно познато лице од Прилеп, познат криминалец во целата приказка. Еве, почнаа ли работите да се одвиваат и како гледаш на ова апсење кое што имаше сомнежи уште од одамна се најавуваше во овој сектор дека се правени тешки измами и малверзации, полека излегуваат работите на виделина? Да, секако дека е за поздравување ова акција на Министерството за внатрешни работи. Се надевам дека и обвинителството и судот во крајна дистанца ќе бидат на висина на задачата. Добро, Стефан Богоев и како градоначалник на Карпош и како директор на Царина, и тогаш го следеа афери и криминални дејанија во кои тогаш медиумите или вие го протажиравте како човек кој сака да учествува во такви дејанија, повеќе помалку во политика и во развој на општината или на институцијата каде што ја водел. Во таа смисла, мене тој профил не ми е спорен, односно очекувано е дека еден ден ќе затропаше органите на прогонот и на законот на неговата врата. Но тука не треба да се застане во крајна линија. Ова треба да биде на почетокот на расчистување на таа криминална мрежа која гравитираше околу СДСМ и уживаа комплетна заштита во судството и обвинителството. Сепак ќе иницира и поширока мрежа, бидејќи сигурно сам тоа не го правел. Тие фази, односно хиерархиска поставеност ќе заврши веројатно и до врвот на таа политичка партија. Во таа смисла и она што го видовме неофицијално на порталите дека учествува едно лице кое беше најблизок во Прилеп на СДСМ и познат лик од криминалното поземје, Чинамо Джемо се викаше, така наречен Джемо. Мене искрено ме радува ова вест како почеток или една кулминација во расчистување на тоа криминално миле. Дали на крајот на краиштата почнува она што го најави премиерот преку оние чувства денеска? Тој нашега рече дека СДСМ се многу вознемирани затоа што тој е чувствителен, алудирајќи на она што тие му го прави. Ако се сеќаваш, меѓу другото, СДС 2 месеца поред можеби излегува со едни такви инфантилни пресконференции. Имаме чувство за да така наједнаш некако замолкнат кога премиерот каже имам чувство дека високи функционери, премиери, министри од претходната влада ќе дојде време да одговараат. Ништо не кажа кој како се потресува многу, поднесува кривична пријава која што за нивна жал веднаш беше одбиена за 2-3 недели затоа што не може да имаш основа за кривична. Ти подобро знаеш како може за кривична треба да имаш кривично дело. Какво кривично дело е чувство? Но еве, почнали да се одвиваат работите во насока на расчистување со на црното милје. Познат криминалец од Прилеп, човек кој што има околу себе една аура и како градоначалник, како што кажа, и како директор на Царина, како потпредседател на СДСМ не може да има, но таму целата врхушка обично со кој си таков си. Викаат? И потпредседателското место околу заев потпредседателите мора да имаат на крај да се осликуваат со менторот, со ликот и делото на нивниот ментор, а тоа е барем за него познато дека он уживаше во криминални активности. Веројатно и правдата ќе затропа и на неговата врата. Она што ние го разговараме и го анализираме, нас не го потврдуваат извештаите на Европската комисија, која експлицитно нотираше дека високата корупција, високата политичка корупција, дури кога веќе СДСМ беше на власт, е во таа мера развиена да беше загрозен и опстанокот на државните институции кои гарантираат интегритет, суверенитет и владење на правот. Затоа се коси нивната, има тука контрадикторност во желбата да се влезе во Европската унија, а оние имаат вратено државата
10-15 години назад, затоа што основа на критериумите за членството во Европската унија е ревностна борба против корупцијата. Она што они се занимаваат какво чувство имал премиерот, нормално е премиерот да има чувство, бидејќи он има мандат и има најголема доверба, ужива и во анкетите, и во изборните резултати, но и како лидер на опозиција често знаеше да го потенцира моментот дека во СДСМ и врхушката на СДСМ се занимава со криминални активности и се лесен плен на странски разузнавачки служби кои не им мислат добро на државата. Тоа беше јавна тајна. Тука сме го зборувале во ова студио додека СДСМ беше на власт многу пати, дека она што се случуваше беше ачик и врапчињата. Знаеа во Македонија дека власта го прави тоа што го прави, дека краде без услов, дека се местат тендери, дури беше тендер коалиција, не случајно. Тоа беше нивното, нели, никнем прекарче, 7 години го има тоа Заев и Ахмети како тендер коалицијата, но еве работите она приказката дека што и да правиш да тепихот расте, ќе ги буташ работите под тепих, но не може, на крајот ќе се распадне и самиот тепих, или пак она приказката со вистината и шивото не може да се Македонија сме, не сме ние некоја си, не знам, земја од милиарди, милиони, 800 реални милиони половина сме. И во кривично-правниот поредок, и во она географска димензија на државата која разговараме, криминалот секогаш остава трага. Вие можете да бидете нервозни, може да отварате теми како СДСМ во смисла на застој на евроинтеграција во реформски дискурс, но тоа е резултат на нервозата кој не знаат што имаат направено и дека системот во моментов се проектира да расчисти со такви активности, не заради тоа што овој систем сега што се гради има нешто против СДСМ, туку државата е во највисок приоритет, а за да биде државата во највисок приоритет заштитена, тоа значи дека се што го прекршило законот и има кривично неправни елементи треба да се расчисти не заради СДСМ, заради нивните чувства, туку заради тоа што оваа држава и граѓаните го заслужуваат тоа. Во таа смисла, Ивенко Филипче беше министр за здравство, имаше еден куп афери зад него, ако се сеќавате, и тендери, и живи луѓе горе заради такви постапки. Онкологија е тука, Жан Митрев е тука, ковид вакцините, марихуана лиценците, непостоечката викендица на нерези, джипот подарен што постае продаден, па не знам приказката со многу работи, вицето и јаглено поврзаноста со джипот. Да ви джипот. подарат джип на социјалдемократ по идеологија, говори тоа дека вие доста имате заглавено во тие олигархиски кругови, но тоа еден ден ќе одговара, но повеќе ми беше поетата да кажам дека и Стефан Богој бил просветол, бил министер, тоа опкружување, тој мајндсет на размислување го донесе СДСМ таму каде што го донесе. Таму не постоеше месец кај што немаше афера, дали бил тој Рашковски, дали бил тој Муки Зекири, како и да беше генерален секретар. Генерално поред, генерално таму ние, јас ако се сеќавам што се случило тие 7 години, освен предавствата за националното ткиво на државата, името и така натаму, можам да се сеќавам само на криминални активности, не можам да се сетам за некој крупен проект, на крупна реформа, за некој национален презнак на некој национален проект. Газење по идентитетските одредници, криминали и тендери, тоа беше она што се случуваше за жал 7 години, да. 30 години. Видете, кратка анализа. 30 години СДСМ, земете ги во обзир колку владее и кога владее секогаш се случуваат национални предавства. Дали тоа било промена на знамето? Многу остапки непринципиелни во делот и неетничките прашања заради обстојување на некакви коалиции. Освен знамето, еден куп на афери, значи како се минуваат националниот идентитет и предавствата, секогаш попратно ви имате огромни искупувања на народните пари од државата. Дали било тоа името, договорот со Софија, траумата на граѓаните секогаш кога СДСМ е на власт, дури сега како опозиција, нивниот наратив е да обстојат само за да направат некакво предавство, а при тоа бидат накрадени со криминални стекнати пари, дали преку тендери или преку кражби. Така што овој народ веќе не заборава, не е заради тоа што
ќе се заборави можеби еден, затоа што ние го немаме веќе тој луксус да можеме да ставаме работи како што видите под теписот, бидејќи станува збор за опстојување на државата. Имиграцијата на економската е фактор корупцијата. Ние тој луксус го немаме. Значи ние треба, барем ние тие што сме тука останати и ќе планираме да останеме, да расчистиме со такви предавници, со такви мајндсет умови кои што се спремни да ја предадат државата на странци или на некои други фактори само за да се дограбат до пари. Да не заборавиме дека тука беше и транзицијата и најголемите афери тад беше во времето на СДС. Рекет беше во времето на СДС. Во превод секогаш кога беа, да не заборавиме територијалната поделба која што ја нарекува организација, нели, и сите договори што ги спомена. Огромни количини на губење на кокаина кои текнува тогаш од те потоа. Исчезна, да. Така што, да, премногу афери се поврзани, но еве да не заборавиме една друга работа, човекот кој што сега е обвинет, односно нели приведен со сета презумција на невиност и нели секој него, беше поврзан и со Боки 13, ако се сеќаваш, и неговото семејство и така, ништо не е случајно во Македонија. Он беше активен чинител во невладината организација на Боки и Боки тоа не го криеше, дека он на дневна основа се слушал неколку пати со Стефан. И сите околу таа организација и околу таа афера немале мотив друг освен да стекнат финанси на нелегален начин. Велат дека и најдолгиот пат почнува со првиот чекор, дали можеби, како и да звучи сега некому, Стефан Богоев е можеби првиот чекор кон расчистувањето со криминалите 7 годишни на ова опозиција, сега која што беше нахална, така арогантна, каква не веќе вас, знаеш како што се случуваше тогаш, оној наплив. Тука е настрана и прости што те прекинувам, тука веќе Јартан Груби, кој што го нарекуваат црната кутија на Дуи, кој што знае многу работи, а е таму каде што е и веќе се терети за криминали, така што многу работи се очекуваат да излезат на виделина, нели? Да, иако изгледаше малку споро во однос на силниот мандат кој граѓаните ја дадоа на ВМРО-ДПМН, во однос на расчистување со криминалот, сепак тоа бара правите државата е врати на 10-15 години. Вие за да стартирате, треба да стартирате од нула. На стартот сите да тргнат. Од минус почна. Од минус. Да. За да на некој начин да добро се синхронизираат институциите. Понатака расчистувањето во судско-правниот систем се доби печаток да колку МВР да работи на истраги и да ги процесира обвинителството. Во обвинителството вие немате политичка желба, мислам на претходниот обвинител кој воопшто не се ангажираше во делот на расчистување на тие корупцијски скандали. Немаше абер, да. Тоа говореше дека тој систем беше закочен од политички инсталации кои го имаат интегрирано него во обвинителството и се доби печаток дека ВМРО-ДПМН малце или владата предводена ВМРО и тој има стилен мандат има поспор пристап кон ова, но тоа е аргумент кој ова што сега денеска се случува со Стефан Богоев говори дека системот веќе е среден, можеби уште неколку инсталации во обвинителството, кај бази и судиите конечно да почнат да размислуваат дека таму земат плата од народните пари, а овие што ќе лежат таму се им ги крадат нивните пари, што се народни пари. Во таа смисла ја поздравуваме акцијата и се надеваме дека е почеток на расчистување на тие криминални процеси. Ако се вратиме малку назад низ времето, ако се сеќаваш пред декември месец, СДС беше многу така мирна опозиција. Дури не ни одеа во собрание, не правеа пресконференција од време на време, ќе пишеа по некое штуро соопштение така ради реда да се види дека ги има. Ако се вратиме со анализата, целата приказка наведува кон тоа дека нивната агресивна кампања, ова што го направи Филипче, секој ден излегува од фрижидер на пресконференција или во интервју, што и да е, тука се па Богданка, па Шмрчко, односно Фрчковски и сите тие работи, Жерновски се појавува, влетуваат, вадат лажни афери, мигранти ги демантираат, ова го демантираат, она го демантираат, се започна. Во моментот кога беше најавено дека ќе биде променет државниот јавен обвинител. Декември месец СРСМ наеднаш се појавија на сцена и станаа видливи.
Претходно ги немаше никаде. Дали тогаш целата приказка е многу едноставна, сватија дека мора да бидат видливи затоа што овој што следува веќе нема да ги штити како што беше оној ставен како одстапница, буквално како заштита една, нели, за она претходно. Заштитна бариера на нивните глупости. Да, па јас се сеќавам дека и кај вас анализиравме баш она тврда позиција која власта ја најави кон промена во обвинителството, бидејќи видите обвинителството е клучот на тоа да делото се процесира кон судот. Вие може да имате истраги, може да имате докази, но ако обвинителството не го сработи предметот, не оди кон судската дистанца, кон судот, вие немате на хартија ништо. И они тогаш беа безбедни, беа мирни, не ги интересираше тоа што народот ги казни, до оној момент каде што цврстината на желбата за да се бориме против криминалот и корупцијата ден побрзо дојде до промена, односно најава на промена на обвинителот. Видете, и Христијан Мицкоски дури беше спремен да ја плати политичката штета премиерот на државата, затоа што рече ќе му дадеме можност да сработи. Ако се сеќавате, имаше таква изјава, колку да имаше критики, не сакаше да направи упад кој ќе се толкуваше како политичка моментот, да, со Кочани тоа беше. И пред Кочани, ајде да видиме дали ќе го сработи барем Кочани, ќе се коригира. И тоа е многу честна, многу човечка особина од премиерот да му даде шанса на веќе обвинителство нарушен интегритет. Напротив, освен што Кочани можеби лошо го менаџираше како процес, сите истраги кои почнаа да ги прават институциите, апсолутно има бариера да се процесираат кон судот. Од таа смисла, он беше веќе зрел за промена. Тоа беше сигнал СДСМ да биде од импотентна партија, да сака да биде потентна партија и нарачателот на нивната на нивно будење на бугарските служби кои се фатија за геополитички процес кој секогаш вие можете да го имате и тие смешни пресконференции дека некаква оска која била Будипешта, српска, унгарска линија, да. Еве се со Хрватски имаме стратешко партнерство, не слушнавме некој збор за тоа, но тоа е сосема друга анализа. Практично се фатија за тоа што они не можат на друг начин да парираат на ВМРО-ДПМН. Они имаат на економија или на финансии, на земјоделски политики, на кои политики се да само може да парира, кога они немаат ни општини дека што криминални политики. Да. Во таа смисла не можат воопшто да парираат и најдоат теми каде што секогаш вие може да ги пронајдете, а тоа е фабрикување на лажни вести во смисла на некакви си тендери и тоа општо е прифатливо дека ова влада, еве после 2 години владење, нема сериозна афера каде што може ние како граѓани, како аналитичари, како новинари и како општество да се загрижиме дека можеби нешто не е во ред. Во таа смисла се фатија за надворешната политика која така на светско ниво комплицирана, но тоа заради да бидат видливи, за да тоа што колку бидат повидливи, толку членството да ги перцепира како жртви, затоа што бидете сигурни јавноста, нели? Бидете сигурни дека ќе затрупа на врата и тие органи на прогонот, поготово кај врвот на СДСМ. Сега нели имплицираме, но сомнежите говорат дека оваа активност е практично подготовка за такви нешта. Дали се распросна сепак таа нивна приказка како меру од сапуница? Мислам дека ја подценија интелигенцијата на сопствениот народ, кој што 7 години гледаше какви зулуми се прават и што се прати. Сега истите тие кои што до вчера ги правеа тие работи, излегуваат и наметнуваат лажен наратив, го нарекуваат премиерот криминалец без никаква основа. Измислија неколку тендери исто кои што направија пуф за тоа што испадна дека повеќе тендери зимале тие во СДСМовските општини отколку во ВМРО-вските, нели? Измислија работи кои што им се удрија од глава, но не ги признаваат, Милан. Тоа е многу интересен момент на 100 пати кажана лага што треба да стане. Доблес треба да имаш за да, нели, сепак треба сите да имаш деманти, вредности човечки, да имаш доблес за да го признаеш дека си ја утнал
и после два огромни изборни катастрофални изборни резултати, треба да имаш доблест дека си ја сгрешил пиар техниката, односно стратегијата, и дека треба да водиш реална политика. Но еве за СДСМ не е така. Они се одвоени од реалноста, они се елита, другово како што вика Стево Пентаровски е стадо, и затоа си дозволуваат да го потценат народот и неговата интелигенција и неговата меморија. И затоа нивните резултати во изборите кои ќе следат, без разлика дали ќе имат редовни или вонредни избори, ќе си го добие заслуженото. Сепак, гледано од страна, еве, како човек што ги следи работиве, зборуваш за мигранти. Те демантираат амбасадори британски, те демантираат буквално од владата нивна. Ајде што те демантирале, 2 месеца помина од моментот кога требаше да дојдат, нема абер од мигрантите. Зборуваш за Томас Вајц, користиш негово интервју 3 месеци старо, те демантира лично тој, а тоа ти е тема на пресконференции 10. Зборуваш за Марта Кос и некакви тројански коњи што таа ги спомнаат, при тоа мислеше на Србија, да не се лажеме, го злоупотребуваат тоа, ги демантираат директно од Марта Кос, нели, од незиниот кабинет. Така. Зборуваш за лоши евроинтеграција и катастрофална реформска агенда. Македонија ја доби 2,5 пати, значи 67 милиони, овие 40-45, па еве и со поголемо население Албанија доби, значи петката ја добивме ние. Но ниту еднаш да немаш доблест да продолжиш, и освен тоа, не само што не се извинуваш, туку ти продолжуваш на секоја пресконференција да ги зборуваш истите работи, геомити не те демантирале Марта Коз, Вајц, Европската Унија, сите те демантирале. Не, ти повторно ги вергуваш едните те исти работи. Малку е, нели? Затоа е спорно и од медицинска гледна точка, вие политичката шизофренија што сакате да прикажете, нас не дава до можности да се загрижиме за навистина за нивното дејствување политичко, бидејќи сепак за тоа политичко дејствување стојат, претпоставувам, некакви си умови кои прво треба да бидат реални, колку и да сакаат да направат спинови, тие треба да бидат реални. Спиновите треба да бидат реални. Мигранти за пари, тоа беше нешто најсмешното што јас 15 на години активно следам политиката, 12 години коментирам во медиумите за кои пари требаат на државата. При тоа ги обвинуваш истава власт дека земала 1 милиарда поволен кредит. Сите знаеме дека имаме пари на располагање. Стратешкиот диалог и стратешкиот контакт со Британија, кој ни ја дава таа рамка на користење, воопшто во ниту еден документ не алудираше дека ние треба да донесеме мигранти. Ние кодемек сме Германија, па се мигранти веќе се потепаат да дојдат тука, они имаат проблеми во Европската Унија. И дојде од истиот центар за комуникација на СДСМ, која нападна ВМРО ДПМН тогаш кога силно се справи со мигрантскиот пробив на јужната граница, обидот да се пробие јужната граница, и тогаш тие платени Соросови медиуми говореа дека ВМРО ДПМН применила голема полициска сила, дека тие биле загрозени, нечовечност, нехуманост. Ја не можам да разберам таа политичка шизофренија. Вие комуницирате за иста тема на 3 различни нивоа. Контрадикторност. Тоа значи дека вие се затвориле, немате контакт со реалноста, не ве интересираат резултатите на изборите, бидејќи све свесни дека ќе тонете, но веројатно мотивот е само заштита на криминалот кој претходно е правен. Друга филозофија, друга логика нема. Трансформацијата од ксенофил во ксенофоб за 2-3 години малку нели премногу е... Премногу е брза. Еволуцијава ги демантира. Премногу брзо ги минуваат политиките на кои СДСМ почива. Сега СДСМ имал претходно партија која била државотворна, имал вредности и така натаму. Вие пазите, го напаѓате премиеров на суверена држава кој добива мандат од граѓаните. Исто така го напаѓате премиерот на суверена држава кој владе 16 години во земја која е во Европската Унија. И ни беше пријателски настроена, ни помагаше и се залагаше за нас во Европската Унија. Меѓу друго, треба да имаат барем трома почит кон тоа што тие изградија, што не они изградија со некого, да имаме ние така наречен. Изградија со Бугарија и со Грција, знаеме како се шегувам изградија. Да, изградија така, но видете Бугарија безсрбетно онака да поплочија тоа што треба. Да збориме реално,
Европската унија има проблеми со Бугарија. Да. Принципот на Европската унија кој ги наруши критериумите од Копенхаген беа тоа што Романија и Бугарија беа атакта примени во Европската унија 2007 година заради пробивот на Русија кон Грузија и стравот на во геополитички смисла на тој опсек кон Црното море и тој географски простор. И тоа е тоа што Европската унија ги наруши критериумите и затоа Европа и самата Софија немаат никаков сез. Вие кога добиете нешто на тасна и не сте го заслужиле, вие нормално дека нема да бидете ментор на така наречена братска помала држава од визирот на Софија како нас не гледа, а при тоа 30 и скоро 5 години ни прави проблеми на идентитетски план. Секогаш помошта од Бугарија доаѓала низ призма на понатака на уцена, на тоа колку нас не спасиле од 2001 и така натаму. Сега партијава која излегува од комунистичката партија на Југославија е во посредство на бугарските разузнавачки служби. Повторно една трансформација чудна, повторно една дееволуција. Не е тоа чудно, они имаат контакти, она ја што вака можам да приметам е со војната служба, односно вие кога ги спомнувате тие на Каракачанов, тие аргументи ги користите во контекст на напад на ВМРО ДПМН, претходно протежирано во мејнстрим медиумите во Бугарија, тој таа оска на таа служба која гравитира во војната служба на Бугарија, таа е гравитира кон интересот на Москва. Во таа смисла мене ме плаши дека СДСМ е тројански коњ за многу пари да направи толку многу лош договор. Видете, не точно дека имаме со Бугарија заеднички историски моменти. Тоа е историски факт. Но тоа да ви биде услов за да вие преговарате и да направите договор, тоа во логика говори дека сте се фатиле за нешто што е најкомплицирано. Вие треба да го избегнете. Знаете што имаме заеднички историски моменти и ние да го заеднички ни се мешале во сите работи за да не осакатате и да немаме држава. Тоа е заедничкото сите востанија, сите револуционерни кружоци, убиствата на сите дејци. Значи тоа е бугарска. Ама тоа е заеднички историски момент, дури да е негативен. Но зошто тоа да биде дел од пакет? Кога знаете дека вие никош не можете да говорите. Дали е пакетот за историската заедничка комисија е тројанскиот кој на службата која гравитира до Москва да се спроведе кон СДСМ една таква геополитичка игра да ние останеме надвор од евроинтеграцијата. Тоа е направено кукавишко јајце за да ние било која партија не сме да го прифати тоа. Еве да се случи да ние ги прифатиме бугарите во уставот. И Румен Радев и цела таа политичка номенклатура во Софија говори дека ова нема да биде последно барање кој е надвор од критериумите на Копенхаген. Што вас ви говори? Они заев го поседувале и му го дале договорот за да го потпише со единствена цел Македонија да контролираат и таа никогаш не биде во Европската унија. Зошто таква логика постои и зошто има таков мотив Софија? Колку повеќе Македонија надвор од европската интеграција, они се надеваат дека ние повеќе ќе имаме бугарски пасоши. Емисии, тоа цело време го зборуваат, колку повеќе ги држиме, аналитичарите викаат надвор од ЕУ, толку е подобро за Бугарија и повеќе шанса да ги скршиме. Болно е тоа што они најдоа во нашето ткиво, во нашето тело, вградија вирус кој нас не копа внатре, а тоа е СДСМ заради пари. Нема друга логика, вие треба да напушите нормалната рацио, политичката логика и да се занимавате со геополитика заради тоа што сме спремни да смените знаме и име и сте спремни да го нели да направите комплетен инженеринг на македонскиот идентитет со услов дека нас Европа нас сега не чека Европа. Вака со расчирени раце, нас Европа не чека, токму ние само да ги промениме бугарите во уставот. Ќе ги ставиме бугарите во уставот, така? Што утре Софија каже, сите бугари треба да бидат вработени, треба да имаат не знам какви права. И пак вето, джокерот, картата, што ја имаме како аргумент за да ние добро ја изиграме целата оваа геополитичка игра е тоа што ние бараме гаранции. СДСМ да беше доблесен, ќе застанеше до рамба на ВМРО ДПМН, да, бараме гаранции. 2018 имавме референдум, каде што имаше прашање дали сте за членство во Европската унија и НАТО, со цел прифаќање на договорот на Македонија и Грција. Каде е членството на Европската унија?
Каде е Меркел, каде се Макрон, каде се тие луѓе да кажат стоп, овие луѓе направија и ова држава доволно, сега можат да продолжат понатаму. Кластерите ќе се отварат, можеби овој процес ќе добие сосема друга динамика во иднина, но зошто сега пречки да имам? Затоа што го најдоа СДСМ. Затоа што го имаат 35 години СДСМ. Ете, мојата фрустрација излегува на површина затоа што тоа е факт. Вие мора да имате во една држава за да ја кршите, да имате тројански коњ и да имате таква опозиција која се заговара референдум. Имаше референдум и за локалните избори и за парламентарните, народот им кажа каде им е местото. Имаше референдум и 2018 година. Не почитуваа два референдума. Првиот пат некои прашања не заслужуваа одговор 2004-та и тогаш помогна нели Америка со признавањето на уставното име, но второто, значи тотално апсолутна непочит на гласот на народот и се повторно имаме една трансформација како доктор Джекил и Хајд се нели приказкава. Оние почитуваат одлуката на референдумот 2018 не. Не ја почитува и сега бараат референдум, токму тоа е малку нели лицемерно. Тоа е нарачка, они мора. Они пред локалните избори зборе за некаква си резолуција и декларација дури во собрание. Пендаровски призна дека го карал Филипче да не оди со резолуцијата затоа што нема да добие гласови. Дури еден Пендаровски призна. Ама он морал. Да. Значи не е Филипче не е глуп. Он нарачката, значи фирмите, парите, црните пари, движењето, Заев и пари Заев. Ги имаат податоците службите. Колку и да се тие банки и приватни независни. Он има нарачка. Он мора да биде аргумент на Софија дека таму постои партија која различно размислува од оваа десна националистичка партија. СДСМ е аргумент, значи они се стапчето на кој дел од Европската унија, не сите земји, и Софија говори дека поседуваат некакви си ликови таму кои различно размислуваат од националистите. Улогата на СДСМ е кокавич која се страшила. Тоа е нивната улога и затоа они сега ќе го верглаат ова со референдумот, немаат на што и ќе ја димenzionираат, ќе изголемат нападите кон нова влада бидејќи нема зашто заради некаков си евроинтеграцијски застој, без да бидат фер и реални кон граѓаните да кажат во моментов не постои желба во Европската унија да се прошири кон овој дел на Европа и тоа е геополитички проблем на Европската унија. Тоа е честната политика. Патриотски чин на СДСМ било тоа да каже да, сега немаме попуштување. Они имаат мандат во МРДПМН. Ние бевме 7 години, направивме грешка. Направивме грешки, не ни се одрази, немаме бесплатно здравствено или левско. Да, сега ќе го напуштиме тој концепт, ајде да видиме вака. Одма амбасадите и нивните аташеи што имаат раздавачка позиција ќе алармираат дека во Македонија постои единство. Но тоа ќе биде само особено бидејќи СДСМ уште нема расчистено за тие кои се заложници на тие странски служби. Се извинувам вака за поексплицитната објаснување, но ќе следат доста процеси од СДСМ и треба граѓаните да бидат спремни дека они се на копче на некој кој ги имаат платено. Да, само за гледачите, с краја да не славиме што го затвориле Стефан Богоев, Алфа, нели не прогласија за непријатели на СДСМ, зад нас се снима везилка, така што тапано што го слушате, тоа е тоа, нели, таму се снима во другото студио. Ние продолжуваме со емисијата. Дали мислиш дека кога би биле марсовци некои, кога би ги држале како што ги држат, како што кажа и ти, им го дале тоа што им го дадат, дале и треба да го одработат тоа што го одработија, ќе бараат утре можеби марсовци во уставот да се внесат. Јас мислам искрено дека ќе го направат тоа. До тоа ниво отиде на работава. Знаете зошто е ова логика ние потребно колку да звучи смешно, зашто нема друга политичка здрава реална логика. Вие не можете пред локални избори каде што луѓето се фокусираат за локални проблеми да разговарате за политиките кон Бугарија, кон Софија, кон Бугарија во уставот и така натаму. Еве сега се наоѓаме во сензибилен период на геополитички потреси, на две страшни војни кои инфлаторските позиции ги става во неконтролирана положба и да се занимаваат со економија, да дават предлози за подобра економија, они се сепак социјалдемократи. Они се занимаваат со тоа со прашањето повторно со Бугарија во евроинтеграција и така натаму. Која е таа политичка логика? На кого му се обраќаат? Па нема Макрон да гласа кај нас. Еве на него ако му се додворуваат дека ќе им помогне да дојде на власт, како кога ниту французите, ниту Макрон не иде на избори да гласа. Па зар не им е доволно показател дека луѓево
се грижат за нивниот интерес, да им биде подобро, да имаат подобро судство, подобро здравство, подобро образование и дека државата има капацитет тоа да го направи, без разлика дали реформската агенда е желба на Брисел или не. Па луѓето не се глупи, колку и да се ДСМ ги подценува дека ако сакаат Украина да ја става, дека ќе излезат на кафе да пијат и ќе се изгласат. Не. Так. Народот не ја знае политиката на Брисел, ако сака да спроведе како ќе го вака за 5 минути ќе ја седне Софија или Вашингтон не и кафе ќе се напие нешто друго, така. Апсолутно. Да. Во таа смисла мислам дека играат на комплетно погрешна карта. Ке исчезнат, они се веќе четврта, пета политичка сила во Скопје. Владеат со рурални средини кај што они не може да имплементираат нивната политика социјалдемократската. Да. И сега они се видливи само за прашања кои навистина немаат никаква политичка логика. Двајца од најголемите општини што ги имаат, од двете они се ги имаат, знаеш колку вкупно, многу малку на една рака и еден прст. Двајцата се неофицијално, едниот дури официјално одметнат од како се искара со Венко Филипче, другиот исто така за центар зборува дека одамна не стојат така добро. И кампањата на граначалникот на центар се гледаше дека е така, он се комплетно. откажа од нив буквално уште и да 3 пати го направеше тоа, нели? Па паметен потек, затоа си победи човек. Затоа и победи, да. Да. Имаме уште теми за разговор. Се враќаме во студиото, со нас е Милан Стефановски, ќе зборуваме и за Европската унија. Кај нас е Антонио Кошта, доби некои пораки што ги доби, од другата страна се повторно оние петоковонашите, но тоа е тоа. Се враќаме во студиото веднаш по рекламите. Останете со нас. Се враќаме во За или против, мој гостин е аналитичарот Милан Стефановски. Зборувавме за многу работи што се случуваат во Македонија. Во моментов гостин е претседателот на Европскиот совет Антонио Кошта. Имаше средба со премиерот, изјавите се тие, премиерот си го кажа тоа што си го кажа, нема натамошни одстапки од идентитетските одредници како што се правеше досега, без да добиеме гаранции и предвидливост на процесот, односно да знаеме дека ова е последното нешто што ќе го направи Македонија, нели, на сметка на идентитетската одредница и се, но еве се случува тоа што се случува и покрај она ти го кажа тоа многу добро го анализираше кај ќе ни беше крајот доколку бевме единствени и доколку СДС не беа тоа што се, односно да не речам петоколонаши, но постојано удираат контра Македонија, тие зборуваат за иднината на нашите деца, тие се тие кои што ја, нели, зезнуваат постојано работата, така што еве, средбата доаѓа. Милан поминува, се уште ни е гостин, но нели бевме изолирана земја? Како претседателот на Европскиот совет, највисокиот, нели, член на ЕУ, така наречено, е во Македонија, во една така изолирана земја, отфрлена, преполна со криминал, нели, како што некој се обидува да ја представи веќе со месеци. Да. Кога имате криза на идентитетот, како што го има СДСМ, тоа е болна фаза. Вие морате да се пронајдете. Имате криза на човечки потенцијал. Вас ви останува да треснете глупости и медиумите да ве пренесат. Направите некој кластер на вести и да еве СДСМ е жилав, присутен е, не има, тука сме, поентираме и така натаму, но ете контрадикторноста ги стига. Честите дипломатски активности и на Муцунски, и на претседателот на државата, и на премиерот, и договорите кои се постигнува. Видите, пристапот не е бледа и фингирана дипломатска активност, дека во авион добивме 3 пати датум за датум. Така, со прстиња дигнати. Гледате, имате противно комплетна друга стратегија во дипломатијата. Гледајќи го распадот на геополитичко поле и моќта на силните држави, кои и се во Европската унија и кои гравитираат околу Европската унија, говори тоа дека ние ќе треба да создаваме сојузи на билатерална основа. Затоа и договорот со Британија е таков како што е. Вие имате ли посмешна, поглупа изјава од Филипче дека антиевропскиот е договор, бидејќи Британија не била членка на Европската унија. Криминални пари рекоа дека се тоа, замисли. Па ги навредивте британци дека се криминалци, оти ни даваат криминални пари.
Исто така и со Хрватска договор што ги имаме со Унгарија и други договори Проширување на стратешкиот со Америка исто така. Апсолутно, стратешки диалог на многу високо ниво. Самите американци во нивниот документ од State Department го најавуваат тој стратешки диалог дека ќе биде практично основа за промена на американската политика во однос и на нашата земја и на регионот. Говори тоа дека ние сме свесни и ги следиме и ги читаме тие геополитички процеси, бидејќи немаме луксус како мала држава да направиме грешка која скапо би не чинела. Оттаму е напуштен тој поразителен пристап на дипломатијата која СДСМ ја градеше и остана без ниту еден сојузник, а стратегијата на ВМРО ДПМН да гради сојузи кои ќе гарантираат на државата пријатели, суверенитет, интегритет, економија и безбедност. Еве фокусот е на министерот за одбрана да гради преку војната дипломатија сојузи, бидејќи сепак безбедноста на геополитичко ниво ќе биде пресудна за опстојување на државите, без разлика дали сме ние членка на НАТО. Во таа смисла за да само ќе го промаши и таа поента дека сме изолирана, а она што дошло кошта претходно бил можеби Оли Рен или бил некој претходно европски дипломат и европски моćник со флоскули за мене дека Европа останува отворена за проширување. Ја земам со скептицизам, реален скептицизам, бидејќи во досега Европската унија не покажа вистинска намера да нашата држава биде на веќе завршени преговори. Зошто го велам тоа? Ние направивме најмногу надвор од критериумите, посебно со делот на идентитетските прашања кои се многу болни, но немаме никаква вредност, немаме валидација. И што очекуваат граѓаните дека треба да бидат воодушевени со тоа што денеска дошол некој, се извинувам, мислам, јас не сум евроскептик, но сум реален во делот на политиката која Европа води кон Западен Балкан. И тоа се заклучи кон самата Европска унија и во самите водечки политички партии кои гравитираат и во европските народни партии и во социјалдемократските, дека проширувањето на Европа кон Западен Балкан е геополитички процес кој мора да биде ефектуиран на ниво да се размислува, да се напушти традиционалното гласање за прием, односно се напушти унитарноста, туку треба да биде согласени со 2/3 или со просто мнозинство. До таму оди таа дебата. Борбата за живот и смрт, за да бидеме дел во Европската унија и да имаме прогрес, е напуштен многу подобна во самата Европска унија. Таа има големи економски проблеми. Наметнува критериуми кои ние можеби би имале проблем во кај земјоделците или кај другите сектори. Ова не говорам дека јас сум против Европската унија, но оваа држава е спремна, многу подобро отколку Бугарија, можеби од Хрватска, кога Европската унија реши да се прошири заради геополитика, а не заради критериуми. Бугарија вчера, знаеш дека доби шваканици од Европската унија, ги фатија дека ги шминкале бројките за да влезат во еврозоната. Значи, Бугарија има неверојатен дефицит и Европската унија е фрапирана, ќе следуваат казни за оваа земја за тоа што ги лажева европјаните, нешто што традиционално е тоа. Се сеќавате, они имаат огромни проневери во однос на фондовите, на ЕУ фондовите и така натаму. Во таа смисла мораме да бидеме предпазливи. Во најглошиот геополитички момент живееме. Немаме луксус ние да седнеме како заедно и да се договориме и на крајот да немаме никаков бенефит од тоа што ние ќе го спуштиме грбот. Сега мораме да бидеме мудри, ние имаме пријатели и пак докажано е и економски дека економските модели се развиваат на база на капацитетите кои ги создава државата, а не заради тоа што таа е интегрирана во некаков си сојуз. И самата Европска унија кризира во одредени подрачја заради тоа што ги нарушила критериумите, се водила кон емоции и кон геополитика. Еве Бугарија. Бугарија по ниеден принцип не може да биде земја членка на Европска унија заради криминалот и корупцијата која вечно стои во тие европските процедури и во европските законодавни процеси. Секогаш има некоја афера која е поврзана со Бугарија. Во таа смисла
реформите се клучен барање на граѓаните, кои ќе ги дадат нас подобар живот, ќе дадат подобри инвестиции и ќе има подобар живот. И самите граѓани кои живеат во Европската унија се сведоци дека Европа во моментов не е таа убава приказна за да ние направиме чекори кои после нема назад. Значи, ние играме со нешто кој може би утре да не загрози на долг рок, а секако да станеме назад, надвор. Секогаш ќе имаме ние безусловни закани и кошници од Софија. Во таа смисла ние мораме да имаме многу подобра преговарачка маса со или без СДСМ. Како гледаш на овие нови ветришта од ЕУ, дали е тоа пуштање на ветер, нели, и сите тие работи за асоцијативни членства не ставиаат нормално како што тргнаа во иста клапа заедно со Украина и останатите, нели? Па да бидеме некои придружни членки, па да бидеме членки без право на глас, без европратеници, без вето и сето тоа. Како гледаш на овие ветришта од ЕУ, дали се обиди да се, нели, ублажи работата и не ве примаме, ама еве ќе ви дадеме наводно нешто, или навистина се обидуваат да направат нешто фатени во ќорстокакот самиот што си го создадува. Во исто време прости еден куп земји се појавија кои што викаат Западен Балкан треба да биде, еве денеска председателката е во Словачка, таму истата порака. Западен Балкан припаѓа во ЕУ, треба да биде прв што ќе влезе, а не Украина, знаеме каде и во каква ситуација е Украина, нели? Тоа го зборуваат и останати, Хрватот беше тука, нели, Пленковиќ исто тоа. Сите што се онака реални и нормални европски политичари, национални, не зборувам за оние бирократите, чиновниците од Европската комисија, нели? Тие се друга приказка, оние што се националните сите го зборуваат истото, да. Токму така, нон-пейперите што излегуваат, дали тоа било од Мерц, Словенија, некоја друга држава, не е важно, мора да пуштат пробен балон прво да размислувањето внатре во Европската унија да го тестираат и на потенцијалните земји членки. Но тоа е заради се погласната јавна дебата за тоа што ќе правиме со Западен Балкан плюс Украина и Молдавија, колку се понадвор од Европската унија, толку се подложни на играчи како Русија и Кина, посебно низ призма на украинско-рускиот конфликт. Кина има се поголеми аспирации кон влез на европскиот пазар, се нарушуваат тие европски правила кон процесите на економските процеси на овие земји кои се надвор од Европската унија. Тој говори на Европа дека мора да смисли начин како да бидат блиску овие земји до неа, а да не бидат внатре, што е комплетно нефер понуда. Во таа смисла, ако Европа се врати на критериуми, без разлика дали ќе донесе резолуција, дали некакво гласање, дали ќе биде тоа некаков си собир, ако они унифицирано не се ангажираат и немаат став дека овој простор е спремен да биде дел од Европската унија, тоа говори дека евроскептицизмот ќе расте и третите земји кои имаат интерес да го злоупотребат тоа ќе бидат проактивни во нивната намера. Дури и со ваков пристап на Европската унија не помина добро кај земјите на Западен Балкан кои има преку направени големи реформи. И е нефер приказната и принципот и споредбата со тоа што Украина и Молдавија можат да бидат на брза лента дури и пред Западен Балкан за членството во Европската унија. Затоа треба да бидеме предпазливи и да ги избегнеме тие со маневри, тие блокади кои немаат никаква врска со критериумите. Дали тоа било барање на Софија, можеби некоја друга земја ќе се соочи со други барања, но тоа е генерално политиката на Европската унија. Ја и се согласувам дека ако Европската унија реши утре дека ова мора да биде дел од Европската унија, они ги знаат методите, техниките како да го спроведат тоа. Како што го направија тоа со Бугарија, Романија и Унгарија кога беа какви што беа на нивото, но дали мислиш дека можеби најголемото разочарување на СДС која што навиваше за него и представи некаков бран на промени е Петер Маѓар кој што испадна поутра од Орбан, кој што го има истиот став кон Украина, истиот став кон руските енергенси и за жал претпоставувам на СДС кој што не сакаат баш убави работи да се случуваат за Македонија, исто побара Западен Балкан да се внесе во Европската унија, да стане дел како што треба, нели, за Украина рече не. Мислам дека е тоа силно разочарување за нив, бидејќи тие представија еве ги промените доаѓаат, Ѓоамити
кај нив нели ќе ги фати мајата и тие ќе победат на избори, ама не испадна така. Тоа е очајно. Значи вие ако се пресконференции просто имаше 2 недели како така СДСУ ги викаве, а не СДСМ. Ете. Пак доаѓаме до истото. Вие треба да имате огромен очај да славите победа на десничар, Така. кој се добил и заради долгото владење на Орбан и без X фактор, човекот победува, заборавајќи, они го немаат мај село да размислат дека државата нормална се двои на стратешки интереси Така. и на национални, кај што внатре има политика, економија Така. и стратешки интереси. Никогаш Петар Маџар нема да напушти стратешкиот интерес на Унгарија да има добри конекции во Западен Балкан, односно на Балканскиот полуостров. Тоа е интерес на секоја држава да има влијание во што повеќе држави, за да ги развијат своите национални, економски, политички и војни интереси. Тоа е по буквар, они го имаат промашено тоа. Кога они иделе на политички предпоставувам академии, вечерни школи имаат промашено како заев, да. Ама они не го размислуваат, они не знаат дека секој држава има стратешки интерес. Они не гледаат кога биле на власт дека Македонија има стратешки политика која што не се менува, не се врти. Како ćemo лако ćemo да направиме, ова нели танкеров да биде со пари, тоа е нивната филозофија. Петар Маџар покажа жилавост и на одредени прашања и точки, дури и порадикален став од Виктор Орбан, и тоа е добро, затоа што стратешкиот интерес на Унгарија го гледа во тоа немирно море како чекори кои треба тоа општество да преживее. Унгарија си има своји предизвици, нема море и зависи од енергенските натаму, но остапнината која би ја направил со одредени политики, секако како мудар чекор ќе бара компензација. Ја не знам зашто СДСМ се израдува на победата на Петар Маџар, затоа што мислеше дека унгарците гласаат у Македонија, Орбан гласа кај нас. Што имаме ние со унгарците? Што е тоа што нас Унгарија премногу ни помогнала или премногу ни одмогнала, па ние се да славиме затоа што таму победила некоја политичка опција. Тоа говори дека они си се со главата под перница и не гледаат политичкиве процеси, и тоа говори дека они комплетно промашување имаат на геополитичко. Лидер на опозиција вика договорот со Велика Британија е антиевропски, мислам. Така. Тоа говори дека они ги немаат овие познавања и не треба воопшто да се подпреме ниту да дискутираме со СДСМ за процеси поврзани со геополитика и надворешна политика. Таму што ме Жирановски како еден од така наречени градоначалници кои не знаеш што е НАТО, меѓу другото. Не знае НАТО, туку таму и не се прослави многу, туку и он нели се прослави само со тоа дека трибината, мислам дека паднеше терасата на ВМРО-ДПМН. Генерално ликот и делото на Жирановски е поврзано со политика е тоа, дека паднеше трибината, таа не падна, напротив бевме нели домакини на многу. Друг предвидуваше пропаст на интернетот пред 10 години и така. Многу лоши баба ванги во Тоа е за жал, но тоа е СДСМ. Ти благодарам што беше мој гост. Ви благодарам и на вас за можност. Беше чест. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте неживи и здрави и секако чувајте се многу.